Ишкртани, стари, напукнати и влажни ѕидови. Во ваква состојба функционира здравствениот дом во Гостивар. Граѓаните велат дека во овој објект не е инвестирано со години, истиот датира од 30-тите години. Тие тврдат дека во овој објект престојувала војската на ЈНА. Сигурно дуен тргуваен пак. Секако треба да се среди се. Не е како што било претходно, сега е катастрофа. Треба да се заменат, државата треба да ја реновира, а не ние приватно. Нема друго решение. Во овој објект престојувала ЈНА, ова бил нивен објект. Треба да се работи. И улицата е цела со дупки, но не се работи. Нема држава. Дека условите се лоши во здравствениот дом, признава и самиот директор на оваа установа, Јамин Синани. Тој рече дека објектот е на користење на здравствениот дом, здравствениот институт и неколку приватни лекари. Објектот е стар, треба да се инвестира за да се реновира во целост и верувам дека тоа ќе биде направено. Внатрешните простории кои ги користат концесионерите, матичните лекари, ги одржуваат редовно, но како што реков и предходно, треба да се инвестира во целиот објект. Градоначалникот на Обштина Гостивар Арбен Таравари рече дека Обштината не е надлежна. Оваа влада, како и минатата, знаете дека немаат инвестирано во здравството. Немаат направено ништо и затоа сите амбуланти се во ваква состојба. Не само во Гостивар, туку во цела држава. Кога го прашавме што направил тој во времето кога беше министер, ни одговори. Бев министер само 100 дена и за само 100 дена во првата подготовка на буџетот издвоив 13 милиони евра за реконструкција на болницата во Гостивар. За жал, ние излеговме од владата и потоа владата го смени директорот на кардиологија и амбулантата која работеше 24 часа во Рачиново, но и во Гостивар, не дозволија да помине проектот за реконструкција на болницата. Инаку објектот кој во моментов се користи како амбуланта во далечното минато бил во надлежност на Југословенската армија.